Институтот Центар за јавно здравје Велес доби нов директор. Доктор Анастасија Иванова е новата директорка на Центарот за јавно здравје Велес. Ваква одлука донел министерот за здравство доктор Венко Филипче на 30 април. Доктор Иванова е специјалист по микробиологија со паразитологија, а во Центарот работи од 2012 година како микробиолог. Во последните 5 години е началник на лабораторијата. Новата директорка Иванова е назначена на местото на Тони Димитриевски, кој беше разрешен од функција откако Државниот здравствен и санитарен инспекторат утврди низа неправилности во неговата работа. Таа должноста ќе ја преземе утре, за кога е закажано примопредавањето на функцијата. Центарот за јавно здравје во Велес е институција која ги врши тестирањата за коронавирус, а ги покрива единиците во Свети Николе, Кавадарци, Некотино и Евгелија.